Погосян. Odličen Pogosjan. Uspe da se zadrži na noze i da asistira za vodstvo 2-0. 59. minuta od sredbata Duranski. Vas prema 0, 59. minuta. Е, ова е веќе опипливо предност за работнички. Без малку во истиот момент и Шкендија поведува против Шкупи со 3-0. А еве акцијата за погодок на романтичарите. Погосјан убаво асистира, а Дурански реализира за 2-0.